гледам дека у добар дел вие се согласувате со мене, а добар дел и не сте го разбрале моето излагање во делот на промените на законот. Оливер Спасовски е тој кој што самоволно владее во институцијата, кој што го наруши кредибилитетот на институцијата. Целосно ја партизира институцијата и споменав конкретни примери за таа работа. Како владее можете да видите и со тоа што доделува обезбедување на кој треба и на кој не треба, а на тој што му треба не му доделува. Еве ви конкретен пример. Колегата Кастриот Реџепи, кој што тука ни се шета со обезбедување од Министерството за внатрешни работи, со луѓе кои што како да сме ние тука сега најголемите проблеми во државата. Имате колега Али Ахмети кој исто така има физичко обезбедување, исто така ни се шета во министерството, во парламентот со оружје, значи зборувам, што е забрането со закон за собрание. А лидерот на опозицијата, господинот Христијан Мицковски, 5 години нема добиено обезбедување. Човекот кој што изнесува најголеми коруптивни скандали во државата, тој нема добиено никакво обезбедување. За тоа зборувам, господине Панчуминов. Благодарам.